Помладите пионери на Каменица САСА станаа есенски шампиони во Трета лига помлади пионери, откако есенската полусезона ја заврши на првото место со 25 бодови на своето конто. Младите рудари, предводени од тренерите Столе Тошев и Благој Димитровски, имаат учинок од осум победи, едно реми и два порази, со 23 постигнати погодоци и најдобра одбрана која е примила шест погодоци. Екипата од Македонска Каменица има 25 бодови на своето конто, има два бодови повеќе во однос на Силекс, кој заврши на второто место со 23 бодови. Во пролетниот дел, борбата за првото место ќе ја водат токму овие две екипи. Во пролетниот дел, целта на Каменица САСА со оваа генерација на млади играчи која е составена од фудбалери од Македонска Каменица и Оризари, да стане шампион и со тоа следната сезона да се натпреварува во втората младинска лига. Најдобар стрелец во Трета лига помлади пионери е Александар Митевски од Каменица САСА со осум постигнати погодоци. Инаку, во Трета лига помлади пионери Лига А се натпреваруваат покрај Каменица САСА и Силекс и екипите на Слога Виница, Осогово, Малеш од Берово, Вардарски академија Осогово и Вардар Неготино.